Одредени само за супербогатите, новите деривати на AMG G63 првично се разликуваат што се кабриолети. Опремени со сложен мек покрив што се состои од над 500 компоненти. Тоа е зашеметувачка количина, но дводелниот покрив се отвора и затвора за 20 секунди со притискање на копче. Поради тоа Брабус ја зајакна рамката на шофершајбната и рамката од јаглеродни влакна, што осигурува дека контурата на покривот останува непроменета дури и при големи брзини. Верзијата 800 е опремена со прилагодена задна врата и 24-инчни моноблок ЗМ тркала. Моделот има и спортски пружини, кои ја варираат висината од 20 до 40 милиметри. Надградбите се протегаат и во кабината, бидејќи има прилагоден кожен интериер со рачка на менувачот од јаглеродни влакна. Исто така има украси од јаглеродни влакна и многу значки на Брабус. Што се крие под хаубата? Моќта ја обезбедува 4-литарски V8 мотор со двоен турбо подесен да произведува 800 коњски сили и 1000 њутон метри вртежен момент. Поврзан е со деветстепен автоматски менувач и систем за погон на сите четири тркала, што му овозможува забрзување од 0 до 100 километри на час за 4 секунди, пред да достигне електронски ограничена максимална брзина од 240 километри на час. Изведбата 800 XL е слична, но е дизајнирана уште повеќе да ги боде очите. Каросеријата е поставена повисоко од тлото, дури 480 милиметри. Се тркала на помали 22-инчни тркала, обложени со пневматици за сите терени. Промените влијаат врз перформансите, бидејќи спринтот до 100 километри на час трае 4,6 секунди. Исто така, максималната брзина паѓа на 210 километри на час. Производството ќе биде ограничено на 50 единици од секоја верзија. Цената за 800 започнува од околу 761.500 евра, додека изведбата 800 XL, поради екстраваганцијата, стартува од 887.600 евра. Секако, тука не е крајот, бидејќи на располагање се многу опции со кои може да се стигне и до седумцифрена сума.